Правниот факултет во Битола беше домаќин на работилница во рамките на Твининг проектот, развивање на соработката помеѓу образовните институции, приватниот сектор и релевантните органи. Како што информираат организаторите, проектот се организираше минатите 14 месеци, а сега во тек се завршните активности, односно се презентираат активностите на Кредо центарот, вклучувајќи ги активностите во рамките на овој проект. Проектот има три компоненти. Едната компонента се однесува на развивање на студиски програми кои што ќе бидат во согласност со барањата на пазарот на труд. Втората компонента е развивање на кариерните центри на нашиот универзитет и на сите пет државни универзитети во нашата земја. А третата компонента се однесува на развој на одборите за доверба со јавноста, кои што како посебни единици кои што ќе функционираат на нашиот универзитет, треба да ја подобрат соработката на универзитетот со опкружувањето. Очекувањата се дека овој проект ќе даде придонес во подобрување на студиските програми, кои ќе бидат во согласност со европските универзитети, програми кои ќе овозможат студентите да се стекнат со соодветни знаења и вештини, кои ќе бидат блиски до барањата на пазарот на труд. Ова претставува одлична можност за споделување на искуство и на информации во делот на соработката помеѓу академската заедница и она што се нарекува стопански или нестопански субјекти. Дотолку повеќе што правниците како профил, како стручен профил кој што ние ги генерираме преку нашиот факултет, треба да најдат соодветното место на пазарот на труд, земајќи ги во предвид сите оние специфичности на правничката професија. Деканот Илич потенцираше дека Правниот факултет прави напори во новата академска година да се создаде поинтензивна соработка со правната фела, која се очекува да започне наскоро. Оваа година ние формиравме правна клиника, која што претставува внатрешна организациона единица на Правниот факултет, се со цел за доближување на правото до студентите како практична дисциплина. Од една страна ќе направиме спој на она што се нарекува наставен процес, а од друга страна и процес на практично запознавање со апликативната страна на правото и во таа смисла сметам дека ќе направиме еден одличен, да кажам, ајде, спој помеѓу правото како пракса и правото како знаење. Користењето на искуствата и практичната работа на оние кои што се директно инволвирани е од исклучителна важност во креирањето на идните правни профили, кои во моментот се стекнуваат со знаење на Правниот факултет. Токму затоа, истакнува Илич, се и значајни организациите на работилници од ваков карактер.